Додека Делта сојот коси низ Европа, здравствените власти во земјава оценуваат дека епидемиолошката состојба е стабилна и нема потреба од воведување дополнителни рестрикции. Во пресрет на летото на граничните премини во Македонија, патници од сите земји ќе може да влегуваат слободно, без PCR тестови или сертификат за вакцина. Единствено за оние кои се враќаат од Индија ќе има задолжителен карантин од 14 дена. Министерството за здравство ја следи епидемиолошката состојба во земјата и регионот. За сега нема нови препораки или воведување на нови рестриктивни мерки. Дел од лекарите предупредуваат дека Делта сојот може да започне да се шири во нашава земја, а PCR тестовите на границите ќе придонесат поспоро да навлезе оваа варијанта кај нас. Секако дека постоењето или барањето на негативен PCR тест, посебно од земји каде што е пораширена варијантата, може да дојде да допринесе да малце поспоро всушност навлезе оваа варијанта кај нас. Дали можеме да се одбраниме? Не верувам, затоа што ни една земја во светот не може. Сепак имаме движење, посебно сега со летните одмори, вирусите се склони кон мутирање, така што само прашање е на време колку ќе треба, меѓутоа убаво е да го одложиме што е можно подолгон или тој процес. Македонија е една од малкуте земји во Европа која нема никакви рестрикции за патници кои доаѓаат од високоризични земји како Велика Британија. Грција пак, како едно од најактуелните туристички места за македонците во текот на летото, повторно се соочува со зголемен број на ново заразени од коронавирусот. Според грчките епидемиолози, во споредба со минатата недела, бројот на ново заразени е зголемен за околу 260%.